Врнежите од снег предизвикаа прекин во снабдувањето со електрична енергија во неколку села и во дел од градските населби во Кочанскиот регион. Без струја од утринава се жителите на Мојанци и Горни и Долни Подлог, како и некои корисници од населбата Усова Чешма. Според известувањето од Одделението за комунални дејности на општина Кочани, проблемите настанале поради прекин во водоводите и паѓање на неколку електрични столбови. Стручни екипи се излезени на терен и работат на отстранување на дефектите. Што се однесува до напојувањето со струја на мрежата за јавно осветлување и други кориснички пунктови што се под надлежност на локалната самоуправа, за сега нема никакви проблеми. Истакна Драги Јорданов од Одделението за комунални дејности. Покрај проблемите со снабдувањето со струја, граѓаните од повеќе населби во Кочани пријавиле паѓање на жици од столбовите на кабелските оператори, поради што во прекин се интернет врските. Поради паѓање на два електрични столба од утринава во прекин е и снабдувањето со струја на карбинското село Козјак.